Училище сме за образование средно, по резултати многу вредно. Со традиција за успех и стил, тоа го знае секој, што ученик ни би. Гимназијалец, биди економист, животот нема, нема да биде ист. И нато тој сегашноста, се гордост, гордост наша, секогаш подготвени за сигурност наша. Образованието не е хартија лист. Дојди и ти биди дел од нас, пред себе да си чист. За двоумење не станува ниту збор, секој од нас има свој избор. Во училиштето во све сме први, учењето многу ни врви. Овде е вистинско место за сите нас. Генерацији на нерт рука, за успехот на таплани се чука. Живееме победнички дух, за тоа имам збуд. Генерацији ми дале тука, за успехот на тапани се чука. Живееме победнички дух, за тоа имам збуд. Биди гимназијалец, биди економист, и животот нема, нема да биде. Нато тој сегашноста, се гордост, гордост наша, секогаш подготвени за сигурност ваша. Гимназијалец, биди економист, животот нема, нема да биде ист. И нато тој сегашноста, се гордост, гордост наша, секогаш подготвени за сигурност ваша. И нато тој сегашноста, се гордост, гордост наша, секогаш подготвени за сигурност ваша. Здраво, здраво на сите, добар ден и добро ни дојдовте. И навистина чувството е прекрасно кога ќе ја започнете емисијата на ваков убав начин, со оваа прекрасна изведба на оваа прекрасна химна која што ја слушнавме пред малку, училишна химна, и тоа ни повеќе ни помалку во изведба на најдобриот хор во цела Македонија, хорот кој што освои прво место на државниот надпревар заедно со нивната професорка Анита. Еден аплауз за најдобрите, аплауз за нашите денешни гости. Нашите денешни гости, учениците од гимназијата Јане Сантански од Струмица. Еден аплауз за струмичани. Епа, добро ни дојдовте, струмичани. Навистина рано станавте изутринава и се подготвивте, допатувавте до Скопје. Верувам дека едва чекате да ни го представите сето она што сте го подготвиле во текот на изминативе денови заедно со вашите професори. И не се сомневам дека навистина најубаво ќе си поминеме. На почетокот го погледнам овој прекрасен хор, сега ќе ви се заблагодарам, ќе ве поканам да се вратите на своите места, а ние на самиот почеток на денешната емисија ќе поразговараме со првиот човек на гимназијата Јане Сандански од Струмица, директорката Невенка Стојанова. Добар ден и за вас и добре ни дојдовте во голем одмор. Добре ве најдовме. Така, секогаш ни е чест и задоволство да ви имаме овде во нашето студио, во нашата емисија. Имено вашата гимназија навистина прочуена по одличните резултати кои што ги постигнува и одличното реноме впрочем кое што го има низ годините наназад, па еве за почеток да откриеме за нашите гледачи која е тајната формула за вака одличен резултат како вашиот.
Добар ден на сите. И за почеток ќе ве поправам, значи нашето училиште со полн назив Средно општинско училиште Јане Сандански, така? Освен гимназиско нуди и стручно образование, поточно економско образование со профилите економски техничар и банкарски техничар. На прашањето која е тајната за успехот на нашето училиште, огромната љубов која и професорите и учениците ја вложуваат секојдневно со цел да бидеме она што сме, да ги освоиме сите овие награди кои се усвојуваат секојдневно во сите области, а исто така во исто време и воспитно-образовниот процес да тече непречено. Така. Масата до нас ни говори за сето она што вие го постигнувате навистина како успеси. Огромен број на пехари, медали кои што ни ги донесовте денес во нашето студио, што говори дека навистина сте успешни во секоја област на која што работите, но секако за тоа многу подетално ќе поразговараме нешто подоцна со самите ученици кои што ќе ни ги представат своите проекти и сето она што го сработиле. Јас искрено ќе ви се заблагодарам за сега. Ќе ви ветам дека ќе се потрудиме денес да бидеме одлични домакини и дека ќе се обидеме да ви угостиме најдобро што може денес во голем одмор. А секако, еве како за почеток, за убав почеток на денот, ќе ви пречекаме со една топла и искрена насмевка. Во продолжение, време е за насмевка. Може да слушнам еден огромен аплауз. Се враќаме во нашето студио, во нашата креативна работилница, каде што време е да почнеме да го одмотуваме клопчето и всушност да ви ги представиме најдобрите ученици кои што ни доаѓаат од ова училиште. Со нас тука се најдобрите хемичари за самиот почеток. Ајде да ни се представите. Здраво за кого? Здраво, јас сум Клементина Бусева, ученичка во трета година, така? И сум дел од тимот на хемичарите во нашето училиште. Добро. Значи, оваа година ние учествувавме на три надпревари. Првиот надпревар беше по повод месец на наука во ноември. И на тој надпревар бевме заедно со биолозите од нашето училиште и заедно освоивме 9 награди. Добро. Значи, 2 први награди, 5 втори награди и 3 трети награди. Добро. Може еден аплуз за овој прекрасен успех кој што го слушнавме пред малку. Кажи ми, како беше на тие надпревари? Па, за надпреварите сите многу се спремавме и очекувавме да добиеме награди, бидејќи навистина работевме. Така. На тој надпревар јас освоив втора награда со експеримент по хемија. Одлично, браво за твојата втора награда. Овде ни донесовте навистина огромен број на дипломи и сертификати кои што всушност говорат за тоа колку сте вие успешни во вашата област. Кажи ми, откаде љубовта кон хемијата, еве конкретно кај тебе? Па уште како помала, јас се интересирав за хемијата, ми беше интересно што таа изучува и имав желба да дознам нешто повеќе за сите тие работи. Исто така голем удел имаше и мојата менторка, професорката Снежина Илиевска Поповска, така? Која уште во прва година виде потенцијал во мене и се потруди да уште повеќе се зголеми таа љубов. Одлично, ќе ја слушнаме професорката малку подоцна, од има понатаму сега да ни се представат и останатите ученици. Здраво за кого? Здраво, моето име е Алма Усен. Ние исто така учествувавме на државниот надпревар по хемија заедно со Клементина во третата категорија. Така? Под менторство на професорката Снежана Илиевска Поповска и јас го освоив првото место и воедно и првата награда. А Клементина исто така ја освои третата награда. Добро. И сите заедно се здобивме со право за учество на олимпијадата, на македонската олимпијада по хемија. Навистина одлично. Ова заслужува еден аплауз, учество на олимпијадата. Тоа значи дека навистина ќе треба да се потрудите и да се покажете во најдобро светло, така? Да. Добро. Кажи ми, дали беше тешко на надпреварите, имавте ли силна конкуренција? Да, конкуренција секогаш има, меѓутоа тука е нашата менторка која што секогаш не спрема и
ни овозможил да видиме секогаш во најдобро светло. Што конкретно се подготвивте вие, се представивте на надпреварот? Надпреварот беше во решавање на проблеми и задачи. Еве, ова е една од твоите дипломи чинам, добра. И немаш експериментален дел, меѓутоа се планира наредните години да има. Одлично. Ајде одиме понатаму да го слушнам и твојот соученик. Здраво, за кого? Здраво, јас сум Васил Бангурджиев, ученик од прва година. Добро. Оваа година на надпреварите по хемија освоив втора награда на регионалниот надпревар и трета награда на државниот надпревар. Добро. Еден аплауз и за нашиот Васил. Веќе го гледаме неговиот сертификат. Кажи ми, како беше да се учествува на овие надпревари? Па беше интересно, научив многу работи. Ајде одиме понатаму. Здраво, за кого? Здраво, јас сум Анастасија Пенева. Така? И оваа година го освоив првата награда на надпреварот Месец на наука. Еден аплауз за оваа прва награда. Само ќе ми кажеш какво беше твоето искуство од овој надпревар и како е да се биде најдобар во таа област? Па за овој надпревар многу работевме. Заедно бев во тим со Марта Митева, која денес не е овде. Добро. Што значи ќе ја поздравиме? Сигурен сум дека те гледа денес. Да. И навистина искуството е прекрасно. И убаво е чувството да се биде прв во нешто. Така, откаде љубовте кон хемијата? Откаде тој порив да се биде најдобар во областта на хемијата? Па, за хемијата се интересирам уште од основно училиште. И се разбира во средно училиште, веќе повеќе почнавме да работиме со нашата професорка. И така. Одлично. Браво и за тебе, одиме понатаму. Здраво, за кого? Здраво, јас сум Тијана Стојкова и ученичка сум во трета година. Заедно со Клементина ја освоивме втората награда на надпреварот Месец на наука. Честитки за вашата втора награда. Дали беше тешко да се освои втората награда? Тешко беше, бидејќи имаше голема конкуренција, меѓутоа напорно работевме заедно со нашата менторка, која што постојано не бодреше и ни покажуваше како тоа да го направиме на правилен начин и како да успееме. Така. Имаш ли еве некоја конкретно умилена област од материја, да кажам, еве тема од областта на химијата која што посебно те интересира? Органска химија. Дефинитивно органската химија. Браво и за тебе. Да продолжиш со твоите успеси, одиме понатаму. Здраво, јас сум Мартин Мастев. Добро. Во ноември минатата година учествував на преворот Месец на науката, каде што со мојот соученик Стефан се здобивме со втора награда. Но исто така ова година учествував и на државниот надпревар на млади истражувачи, каде што освоив сребрен медал. Одлично. Кажи ми, како беше да се учествува на надпреварот? Па беше навистина добро. Покрај надпреварот имаше и одлична дружба. Секако вложивме многу труд за тоа и на крај се тоа се исплати. Одлично. Браво и за тебе. Одиме понатаму. Здраво на сите. Јас сум Стефан Шунтов, ученик од трета година. И на надпреварот за демонстрации на Месец на науката освои втора награда, заедно со мојот соученик Мартин Мастев. Браво за вас, може еден аплауз. Ке ми кажеш што е тој медал што го носиш на себе? Исто така оваа година учествував на надпреварот на млади истражувачи, организиран Народна техника на Република Македонија. Добро. И се здобив со бронзен медал. Се надпреварував во областта на неорганска хемија, менторство на нашата професорка Снежана. Така. Имаш ли ти еве омилена област, тема од хемијата? Па, органска хемија ме е така поинтересна. Дефинитивно сите сте повеќе по органската хемија. Дали беше тешко на надпреварот? Секако, тоа е надпревар. Така. Се очекува да е тешко. Еве да кажеме за сите оние, кој е тајниот рецепт, успех за да се биде успешен во ова што го работите вие? Што е потребно? Труд, многу труд. Само труд и работа. Да. Еден аплауз за нашите хемичари. Е, сега навистина сите тие ја пофалија нивната професорка, нивната менторка, наша драга пријателка и соработничка на голем одмор, професорката Снежана. Здраво и за вас. Здраво, добар ден на сите. Така, добро ни дојдовте и вие во голем одмор. Еве накратко само да кажеме како е да се работи со овие ученици и како ги мотивирате всушност за да бидат вака успешни како што се. Значи со вакви ученици пред се воопшто не е тешко да се работи, бидејќи тие самите имаат многу голема желба и љубов за работа. Како што самите кажаа, поттикнати се од љубовта кон хемијата, која што некако им се вткаила уште од рано детство или еве од основно училиште, и со доаѓањето тука, со моја подршка, со поттикнување и вклучување нивно во различни надпревари, мислам дека успеавме да дојдеме до едно поголемо знаење, што е
крајната цел на секој наставник. Така. Јас ви благодарам за сега, а покрај најдобрите биолози кои што ги погледнавме, поточно најдобрите хемичари кои што ги погледнавме во нашата работилница, сега се движиме кон нашиот подиум, каде што не очекуваат всушност и најдобрите биолози. Ке ни се представат и ке видиме со што се, во што се најдобри тие. Здраво, Закова. Здраво, јас сум ученикот Иван Решко во втора година. Ова овде е дел од тимот биолози кој успешно беше на државниот натпревар по биологија. Така. Јас на државниот натпревар по биологија ја освоив првата награда под менторство на Стојна Витанова. Одлично. Браво и за тебе. Браво за оваа прва награда. Кажи ми, дали беше тешко да се освои првата награда? Па, со голема конкуренција да, но со работа и упорност се постигнува се так, во животот. Одиме понатаму да ги слушнеме и останатите. Здраво за кого? Здраво, јас сум Лјупчо Требичлиев и на Државниот натпревар по биологија ја освои втората награда. Втората награда, честитки за тебе. Кажи ми, како беше на натпреварот по биологија? Тешко, напорно, но со голем труд постигнавме добри резултати. Имавте ли силна конкуренција? Да, од цела Македонија. Со што конкретно се представивте на овој натпревар? Во што се одвиваше самиот натпревар? Во што се состоеше? Во науката за живите организми, еволуцијата, екологијата и емоционалното и физичкото здравје. Одлично, браво и за тебе, одиме понатаму. Здраво за кого? Здраво, јас сум Викторија Стратовска и на Државниот натпревар по биологија ја освоив третата награда под менторство на професорката Василка Хаджикотарова. Одлично, браво и за тебе. Кажи ми, дали беше тешко да се учествува на овој натпревар? Па се разбира, беше тешко, но со голем труд и напор. Претпоставувам, имавте напорни подготовки предходно? Да, заедно со нашата професорка ние се спремавме и ги постигнавме нашите успеси. Кажи ми, од каде љубов тебе кон биологијата? Па јас уште од основно училиште, кога прв пат се сретнав со биологија, ми се допадна и още од тогаш одов на превари, па и ова година решив да одам. Одлично, одиме понатаму. Здраво за кого? Здраво, јас сум Аница Дедејска. На настанот месец на наука освоив второ место на тема локомоторен систем. Ке ни ја покажеш и дипломата која што ни ја носиш со тебе? Под менторство на професорката Василка Хаджикотарова. Одлично, браво и за тебе, одиме понатаму. Здраво, јас сум Катерина Тасева и на надпреварот на месец на науката ја освоив втората награда, заедно с Аница, бевме во тим, на локомоторен систем. Одлично, браво и за тебе, твоите дипломи ги носиш во рака, само ќе ни ги покажеш кон камерите да ги уловат и тие, за доказ за твојата успешна работа и вложен труд во областта на биологијата. Одиме понатаму. Здраво за кого? Здраво, јас сум Јани Георгиев и учествувам на месец на наука на тема Екскреторен систем од областта на биологијата и освоивме првата награда. Првата награда е еден аплус и за оваа прва награда. Навистина вредни струмичани во областта на биологијата и ни остана уште една ученичка. Здраво за кого? Здраво, јас сум Афродита Делева. Исто така и јас учествував на надпреварот месец на наука и на Државниот надпревар по биологија. На надпреварот по месец на наука освоивме третата награда. Трета награда. Аплаус и за оваа трета награда. Аплаус за нашите најдобри биолози. Навистина може да научите многу работи од нив. Е, сега е време малку да одмориме. Време е во наредниве минути. Ние да ве одведеме на едно кратко сладко патување низ програмската понуда на Македонската телевизија. Вчера започнаа преносите од тениските надпревари Ролан Гарос, а веќе не одам за некое време започнува и фудбалското првенство во фудбал, што значи многу причини да бидете со програмата на МТВ. Еве што друго ќе може да гледате на МТВ. Ве носиме во еден потполно нов универзум, а во него херојските автоботи ќе се борат против злите десептикони. Не пропуштајте ја најгледаната анимирана серија за големи и мали трансформери. Трансформери, преправени роботи. На Македонската телевизија. Има едни очи многу добри, сон што барат, низ животен прах, галет даже развил крилја, мојта душа. Стотици деца живеат во институции чекајки семејство. Дали имате љубов за давање? Отворете ги срцето и вашиот дом за некој од нив.
станете сгрижувач. Явете се на 15-133. На секое дете му треба семейство. Гледайте го на македонската телевизија, вториот годинашен тениски Grand Slam турнир Ролан Гарос. Најселен и громогласен аплаус оди за македонската Арита Фринклин, нашата ангела, нашата голема идна музичка звезда. Може уште еден аплаус за неа. Ангела, секоја чест на вистина. Само повели на овој микрофон. Јас ке го земам овој што ни е нашиот микрофон за пеење. Кажи ми со што те слушнавме? Ме слушнавте со Nashville Woman од Арита Фринклин. Така, преди мисијата ми откри дека рекреативно пееш. Да. Кажи ми, од каде љубов тебе кон пеењето? Па, едноставно, музиката за мене е се. Значи, во музиката секојдневно се пронаѓам. Едноставно, таа е вродена во мене, уште од мала. Така. И ме исполнува на еден начин. И кога пеам, мислам дека сум на друг свет, на друга планета. Одлично. Имаш ли некој музички идол, еве, кој што те инспирира? Па, како што е пеев сега песната, може да се види дека Арета Франклин е една од моите идоли. Да. Од под
под поп музиката, Джеси Джей може да се каже и много други познати артисти. Мора да ти признам дека наистина одлично ја долубува Шарита. Благодарам. Кажи ми, какви песни најчесто сакаш ја да пееш? Најчесто обожавам и сакам да пеам песни од стилот на поп музиката, балади и многу други. Така, е сега за гледачите ќе откриеме дека ти си матурант. Да. Што значи дека веќе размислуваш каде понатаму, кој ќе биде твојот избор? А во моите планови е да се запишам на музичка академија овде во на факултетот во Скопје, па потоа да се префлам во Виена во Австрија. Одлично. Еден аплауз за нашата Ангела. Јас ќе ти посакам уште многу успеси во иднина и секако да ти се остварат твоите соништа од областа на музиката. Благодарам. Може да се вратиш на своето место, а покрај музички таленти Средното општенско училиште Јане Сандански од Струмица располага и со навистина огромен број на талентирани ученици од областа на математиката. Ќе ги повикам најдобрите математичари да ни се придружат на нашиот подиум. Ајде да ни се представите и да видиме зашто тоа вие сте најдобри. Ајде. Здраво за кого? Здраво, јас сум Симона Златанова, член во математичката секција во нашето училиште. Така. Преку тоа земавме учество во многу надпревари, имавме доста други активности. Овде сакаме посебно да го истакнеме надпреварот математика без граници, кој што е интернационален надпревар на кој што учествуваат повеќе од 40 земји учеснички од целиот свет. На овој надпревар се здобивме со многу медали и тоа е посебна гордост за нас, се надавам и за училиштето. Исто така, сакаме да го истакнеме и надпреварот Purple Comet, на кој што го ја освоивме првата награда, на надпреварот Mac Master, од истоимениот факултет во Канада, исто така ја освоивме првата награда и бевме во идеалниот тим. Исто така, учествувавме и на надпреварите, организирани од Сојузот на математичари на Македонија, учествувавме на редовните општински, регионален и републички надпревар. На републичкиот надпревар ја освоив третата награда, ученикот. Така, еден аплауз претходно само за овие набројани успеси. Навистина можам да кажам дека денес во нашето студио ги имаме едни од најдобрите математичари во цела Македонија, после сите овие бројни успеси и награди кои што ни ги наброја. Одиме понатаму, здраво за кого? Здраво, јас сум Дметар Званимир Метев. Добро. Јас сум учесник во што е ова што го држиш во твоите раце? Ова е сертификатот, добра, како и другите два од Mathematics Without Borders, медалите и сертификатите. Да, ете ги и медалите. Ке ги уловат нашите камери без грижи. Да, учествувавме на Mathematics Without Borders, потоа... Како беше да се учествува на надпреварот? Дали беше тешко? Дали беше тешко? Не беше тешко. На самиот надпревар, работата која водеше до надпреварот е тешка. Инаку, самите надпревари... Секогаш подготовките се многу изискуваат повеќе време и труд да вложиме во она што го работиме. Какво искуство ова беше за тебе? За мене лично беше добро искуство, ме спреми за, да кажеме, поголеми животни предизвици во областа на математиката, со која се надам дека ќе се сретнам во Томашо Делот. Значи дека дефинитивно размислуваш и во иднина да продолжиш во областа на математиката. И секако еве еден позитивен пример за сите оние кои што не гледаат, дека и математиката наистина може да биде предизвик за учениците. Да, да, согласен. Одлично. Одиме понатаму, здраво за кого? Здраво, моето име е Катерина Стоилова. Јас сум ученик во втора година и оваа година зедов прва награда на Обштинскиот надправа по математика, втора на регионалниот и учество на републички. Имам два медали од... Ке ги покажеме само дипломите кон камера. Имам два сребрени медали и еден бронзен од математичкиот надправа математика без граници. На себе? Да. Добро. Тежок ли беше патот да се стигне до овие дипломи и медали? Па да, доста беше тежок. Имавме напорни припреми со професорката Божана Лазарова. Ќе ја поздравиме во Да, голем момент. Поздрав до неа. Секако професорите ви се најголема поддршка во сите она што го работите и го правите во вашата гимназија, поточно Средно општинско училиште. Од каде љубов тебе кон математиката? Па уште од мало се имам вродна љубов кон математика, се проблемите ми претставуваат голем предизвик за решавање, сепак математиката. Така, ќе те прашам, имаш ли некоја омилена област конкретно од математиката? Па да, алгебра. Алгебрата. А има ли нешто што навистина ти било предизвик да го совладаш? Да, геометријата секогаш предизвик. Одлично. Одиме понатаму, браво и за тебе. Браво. Јас сум Билјана Витанова, ученик од прва година во гимназијата Јане Сандански. Оваа година под менторство на професорката Елизавета Витанова се здобив со еден златен и еден сребрен медал на надпреварот математика без граници. Одлично. Еден аплауз за вашите соученици.
Здраво и за тебе и здраво за кого? Здраво, јас сум Зора Лазарева, ученик во прва година и оваа година на надпреварите по математика имав прва општинска и регионална награда и учество на државен надпревар по математика и на надпреварот математика без граници освоив 2 златни и 1 сребрен медал под менторство на професорката Елизабета Витанов. Честитки за тебе, веќе ги гледам и сертификатите, ќе ги покажеш кон камера да ги уловат. Кажи ми, дали за тебе беше тешко да се постигнат овие успеси? Па, математиката е секогаш тешка, но со многу труд и желба за успех се постигнува се. Што е тајната формула за да се биде успешен во математика? Желбата и трудот. Само желбата и трудот? Да. Одлично. Еден аплоз за овие прекрасни математичари, кои што треба да бидат навистина вистински пример за сите вас. Е, сега, слободно, повелете. Ке бидаме ние учесници. Сите што сме овде. Добра. На финалниот круг на Mathematics Without Borders. Добра. Што ќе се одржи во Несебр, почетокот на јули, оваа година. Одлично. Еден аплоз и секако ние ќе бидеме тука да ве поддржиме. И сакам да ја поздравам мојата професорка Елена Лазарова. Поздрав професорка. Поздрав до професорката Елена. Верувам дека ве гледа во моментов. Да. Задржи го микрофонот, имам уште едно прашање за тебе, еве како единствен джентлмен од ова математичко друштво. Кажи ми, дали ти еве сакаш да патуваш, имаш некоја земја која што би сакал да ја посетиш, па и зошто да не еве да видиш како е математиката кај нив, да споделите искуства, чисто едноставно со вашите врсници можеби? Па вака сега можеби одговорот ќе биде малку чуден, но од областта на математиката мене од секогаш ми била инспирација нашата соседна земја Србија. Од една многу проста причина што таму нивниот математички систем е на многу повисоко ниво од нашиот. Добро. И тоа, значи, тоа го покажува нивните успеси на интернационалната математичка олимпијада, именно секоја година од 2010-та па наваму имаат златен медалист на интернационалната. Верувам дека ќе успеете да ги украдете нивните искуства и вие да бидете исто толку успешни како нив. Ви благодарам, навистина одличен предлог за уште нешто да покажеме треба. Ајде да покажеме. Ова е мојот сертификат од Иранската геометриска олимпијада, која се одржа во септември минатата година. Добра. Чи имам пофалница во напредното ниво, што беше најголем успех во Македонија. Чи сега ќе се одржи во септември пак и се надеваме на уште поголеми успеси овој пат. Секако. Еден аплоз за овие прекрасни математичари. Како што ни тргна работава и две емисии ќе ни бидат малку да ги представиме сите ваши успеси. Одличен предлог ни дадоа каде да патуваме, а ние во нашите денешни понеделнички минути за патување ќе ве одведеме во една, можам да кажам, не баш соседна, меѓутоа земја од регионот која што навистина плени со своите природни убавини. Врзете ги појасите, во наредниве минути патуваме за фантастичната Хрватска. Еден ден, едно знаме. Денешното знаме на една земја од Европската Унија. Како ти кажам дека по еден езен регион е наречено едно бело куче со црни дамки? Кучето е далматинец, регионот е Далмација, земјата е. Да, тоа е Хрватска. Хрватите, како и многу европски народи, решили да си го украсат знамето со трите бои на Француската револуција. Сина, бела и црвена. Трите бои ги представуваат и трите главни региони во земјата. Региони има и во центарот на знамето. Бидејќи над грбот во центарот, се наоѓаат грбовите на уште 5 хрватски региони. Следете ме, почнуваме. Првиот меч е со звезда на Сребрен крст, и тоа е Илирија. Вториот е со две црвени ленти на Сина Основа, и тоа е Дубровник. Третиот е со три леопарди со златни круни за Далмација. На четвртиот е нацртана златна коза на Сина Основа, за Истра. На петиот има звезда над Куна, во чест на Славонија. А целината го символизира единството на Хрватска. Сега, кога знаеш и ти, се гледаме наскоро со ново знаме.
talking out to the backyard with go walking. Then you look into my eyes. Lord knows to my surprise, the only boy who could ever reach me was the son of a preacher man. The only boy who could ever teach me was the son of a preacher man. Yes, he was. He was. Yes, he was. No matter how hard I tried, when he started sweet talking to me, he'd come and tell me everything is alright. He'd kiss and tell me everything is alright. Can I get away again tonight? The only boy who could ever reach me was the son of a preacher man. The only boy who could ever teach me was the son of a preacher man. Yes, he was. He was. Oh, yes, he was. In his eyes, stealing kisses from me on the side, taking time to make time, telling me that it's all mine. Learning from each other, knowing, looking to see how much we grow. And the only boy who could ever reach me was the son of a preacher man. The only boy who could ever teach me was the son of a preacher man. Yes, he was. Браво, браво! Прекрасен аплоз за нашите две музички дами. Наистина прекрасно изгледавте на нашата сцена. Здраво и за нашата Слободанка. Ева, как аз ги го взема овој микрофон. Кажи ми, со што ве слушнавме пред малку? Со Дасти Спрингфилд, Son of a Preacher Man. Така, и ти, како Ангела ми кажа, ми откри пред емисијата дека пееш рекреативно. Да. Денеска имаш огромна помош и од Ангела секако, која што ти беше во служба на бек вокал. Еден аплоз и за Ангела за тоа што наистина те вака другарски те придружуваше. Ќе ми кажеш од каде љубовта кон музиката, кај тебе? Љубовта од музиката ја имам уште од мала, од фамилијата. Добро. И цел живот пеам. Што значи по фамилиарна линија? Да, да. Од љубовта кон музиката. Имаш ли некој омилен музички идол кој што те инспирира? Па бидејќи слушам многу жанрови музика, мислам сите, немам посебно некој музички идол, не можам да изделам. Изделам некој, да, да изме. Она што... А од блуз може, еве, бидејќи пеевме блуз, добра. Може од нив, Нина Симеоне да ја издвоим. И ќе ми кажеш, какви песни најчесто сакаш да исполнуваш? Најчесто од 80-тите. Навистина, малку ретро одиме, така? Да. Добра. И ќе ми кажеш, еве, кои се твоите планови за војднина во поглед на музички план? Дали може би ќе продолжиш и професионално да се занимаваш со музиката или сепак ќе останеме на оваа рекреативна линија? Па ќе видиме, не, на рекреативна сепак. Да, на рекреативна сигурно, за другото се уште. Да, да. Одлично. Еден аплоз за нашата прекрасна Слободанка. Може да се вратиш на твоето место. А по музички таленти, време е за најдобрите јазичари од Средното општинско училиште Јане Сандански од Струмица. Ки поканам најдобрите по македонски и англиски јазик да ни се придружат на нашиот подиум. Да ги наградиме со еден аплоз. Ајде сите да ве погледнеме. Како ќе започнеме? Сакате, ајде прво со македонски, со англиски јазик. Ајде, македонски. Ајде македонски сепак повелете. Да ни се представите. Јас сум Дејан Триндов од Средното општинско училиште Јане Сандански Струмица. Добро. Ние можеме да ви се представиме со многубројните награди по македонски јазик кои што ги добивме на натпреварот за стручни средни училишта Масум кој што се организира на национално ниво. Јас учествував како самостоен учесник на јавно говорење, односно подготвен говор категорија, каде што се здобив со првото место. Тоа беше во втора година од моето средно образование, моментално сум трета година. Добре. Исто така, во прва година учествував во јавно говорење, го добив второто место и ова, како трета година, го добив третото место во јавно говорење. Од тимските награди, односно тимските игри кои што се во Масум. Исто така можеме да се издвоиме со најдобра видео реклама, каде што добивме и стипендија од високо реномирани факултети во Европа. Одлично. Еден аплоз за вашите успеси.
Навистина бројни успеси имаш. Кажи ми што е ова што го држиш во твојата рака? Ова е нешто кое што подетално би го продискутирале кога ќе се појавиме овдека пак за економската струка, односно наградите кои што ги имаме добиени. Тоа е веќе за другиот дел. Борец. Ајде одиме сега понатаму. Здраво за кого? Здраво, јас сум Вера Солевска. Така. Нашето училиште учествува на голем број превари по англиски јазик, меѓу кои светскиот ученички куп, за кој што предстојува рунда во Барселона. Исто така модел на Европски парламент и државниот надпревар по рецитирање. Одлично. Сите тие се под менторство многу професорки. Така, ќе кажеме со кој професор работевте? Кого ќе поздравиме? Катерина Панов-Кожаров, Катерина Тасова, професорката Катерина. Верувам дека ви е огромна подршка и ве гледа во моментов. Одлично. Професорката Верица Јанкова. Добро. Одлично. Аплоз и за сите овие професорки кои што навистина вредно работеле, за да ви помогна да ги достигнете овие ваши успеси. Ќе ми кажеш што е ова што го држиш во својата рака? Скоро во Струмица се одржа светскиот ученички куп, во кој што нашиот тим освои златни медали по пишување, есеи, дебата и квиз од општи знаења. Маскота на надпреварот е алпаката. Се одржува низ целиот свет. И финалната рунда е во Њујорк. Ајде ќе кажеме нешто и повеќе околу оваа маскота. Што всушност представува? Што е тоа? Сакат да го ја промовираат алпаката. Научиме многу и за животното, и за културата од која што доаѓам. Одлично. Еден аплоз за нашите вредни гости. Одиме понатаму. Здраво за кого? Здраво, јас сум Тијана Стојкова и заедно со Вера и со Маријана учествувавме на светскиот ученички куп, каде што заедно усвоивме 33 медали и два пехари и уземавме учество, т.е. успеавме да се пласираме на глобалната рунда која што ќе се одржи во Барселона. Така, ајде да ги објасниме и твоите медали кои што ги носиш на себе. Јас имам вкупно 11 медали, од кои што 9 златни и 2 сребрени. Може еден аплоз за овие 11 медали. Јас ти посакувам да продолжиш вака да ги редиш, а сега ќе ни објасниш. Поголемиот дел од медалите се за дебата, за есеи и за знаењето од општа култура, како и од специфични предмети, како историја, науки и слично. Така, има ли некој дел кој што особено тебе ти беше вистински предизвик да го совладаш? По поглед тебе на дебатата, есејот што си го пишувале? Имаше дел од надпреварот беше одговарање на прашања во разни области од културата, од светот и тие малку беа потешки, согледувајќи го фактот дека ние не ги изучуваме истите романи и новели кои што ги изучуваат во Америка. Меѓутоа, вие со напорна работа и труд успеавте и тоа да го совладате. Ке ми кажеш сега што е тоа што го држиш во твојата рака? Тоа е со така алпака, која што е заштитен знак на светскиот ученички куп. Одлично, еден аплоз и за тебе. Одиме понатаму. Здраво за кога. Здраво, јас сум Маријана Маневска. Нашето училиште, како што кажа, моите соученички се има пласирано на многу надпревари по англиски, како и други. Како што кажа и тие, ова година се одржа првата рунда на World Scholars Cup во Струмица. Ние успеавме да се пласираме на полуфинале во Барселона. Имаме многу зберани златни и сребрни медали во многу области. Еден аплоз за овој успех. Ке ми кажеш сега околу медалите кои што ги освои? Околу медалите што ги имаш освоено? Медалите што ги имам освоено се околу повеќе области. Најмногу имаме освоено во решавање на прашања. Исто така во дебата, по историја, природни науки, физика и стично. Дали беше тешко да се постигне овој успех? Да, нормално дека беше тешко, но ние бевме многу решени дека ќе се пласираме во полуфиналето во Барселона и се трудевме многу, работевме со нашите професорки, имавме огромна поддршка и успеав. Така, имаш ли некој област кој што ти е тебе посебен предизвик? Како посебен предизвик ми беше на мене лично тестот со 120 прашања што требаше да го решиме за еден саат. Каде што имаше прашања од многу области, но сепак усмеавме и во тоа и го освоивме првото место. Тоа значи дека требало добро да се потрудите и да бидете навистина ефективни и продуктивни. Да. Браво и за тебе, само ќе ми кажеш што е ова што го држиш во твојата рака, навистина прекрасно изгледа. Да, ова е алпака и е заштитен знак на овој World Scholars Cup. Научивме за него од каде доаѓа, каква е културата и се надеваме дека ако стигнеме во Њујорк ќе видиме едно во живо. Ете зашто овие надпревари се навистина одлични, еден аплоз за нашите ученици. Како можете, вистински доказ, како можете да си научите по некоја нова работа, ново искуство, секако од овие надпревари. Одиме понатаму. Здраво, јас сум Костаки Кьосев и сум добитник на наградата за најдобар филм на образовното рандеву Масум. Добра. Што е тоа што го држиш во твојата рака? Ова е плакита. Добра.
Како беше да се учествува на овој натпревар? Па, навистина прекрасно. Какво искуство за тебе? Вложив навистина многу труд за да се направи тој филм. И... Дали беше напорно? Па, беше малце напорно, но со љубов се остварува се. И што мислиш, што е потребно за успех? На за успех? Пол? Па најпрво љубов и труд. Одлично. Браво и за тебе, од име понатаму. Здраво за кого? Здраво, јас сум Ивана Цветанова. Добро. Учесник на светскиот ученички куп по англиски јазик, меѓутоа минатата година во 2017-та, каде што започна се. Добро. Заедно со моите соученички кои што не се денес тука, Тијана и Магдалена, поздрав за нив. И поздравиме секако. Верувам дека те гледаат моментално. Да. Минатата година локалната рунда се одржа во Дубај, каде што поминавме на глобалната рунда во Атина. И подоцна отидовме на Универзитетот на Јејл во Америка. Се здобивме со повеќе од 20 медали, поточно 20 златни и 5 сребрени. Освен тоа, од моите лични успеси може да се извојат второто место на надпреварот по читање, уметничко читање на што се одржува секоја година на на American College овде во Скопје. Тоа беше минатата година, а оваа година исто така на истиот надпревар се здобив со трето место. Освен тоа имаме редовно учествувано во општинските и регионалните надпревари. Во втора година се здобив со второ место на општински, а со прво место на регионален надпревар. Браво за сите овие успеси кои што ни ги покажа. Само ќе ни ги покажеш и твоите дипломи, да кажеме за што се. Ова е за турнаментот во Америка. Добро. А овие се за државните надпревари во на American College. Одлично, браво за тебе, браво за вака успешни и талентирани ученици. Одиме понатаму, здраво за кого? Здраво, јас сум Теодора Дузлеска и сум добитник на второ место за, на наградата за најдобро интервју за работа на англиски јазик на образовното интервју, на образовното рендеву МАСУ. Добро. Како е да се биде најдобар? Па, јас како второ наградена, сепак сметам дека треба уште да работам на тоа и да го за да стигнам до најдоброто. Па... И само ќе кажеме кој ви помогна да бидете вака најдобри? Со кој работевте? За моето интервју за работа, мене ментор ми беше професорката Зорица Витанов. Одлично, еден аплоз за вашите професори и за вака одлични и успешни ученици. Може да се вратите на вашите места, јас само ќе го земам микрофонот. Време е да погледнеме што се случува во нашата креативна работилница, малку да ги размрдаме нашите хемичари, чисто колку да останат во кондиција. Ајде да ве прашам, освен во областта на хемијата, што друго правите во слободно време? Па јас, например, свирам на клавири на гитара. Дали може би следиш спорт? Па спорт, ретко, јас не сум многу по спортот. Добро. Што значи дека сме другари тука, јас и ти? Одиме понатаму, ќе ги прашаме и девојките. Што правите ве вие во слободно време, покрај тоа што ги завршувате училишните обврски? Па... Дали може би следиш спорт, еве ти? Не, не ме интересира многу спортот, но затоа во слободното време читам книги. Истина, одличен предлог за сите наши гледачи. Да. Може би не следиме многу спорт, меѓутоа сме најдобри секако во областта на хемијата. Е, за сите вие кои што следите спорт, во наредниве минути, време е да ве поведеме, впрочем, низ програмската понуда на Македонската телевизија и во наредниве минути да ви откриеме со кој содржини МТВ ќе го задржи вашето внимание. Бидете со нас! Стотици деца живеат во институции чекајќи семејство. Дали имате љубов за давање? Отворете ги срцето и вашиот дом за некој од нив. Станете згрижувач. Јавете се на 15133. На секое дете му треба семејство. Ве носиме во еден потполно нов универзум. А во него херојските автоботи ќе се борат против злите десептикони. Не пропуштајте ја најгледаната анимирана серија за големи и мали трансформери. Трансформери, преправени роботи. На Македонската телевизија.
It gets in us early. Pushing, gnawing, urging us forward. On couches and concrete, and pitches large and small. There is no why or how, just a yearning to be among the greats from then and now. To author a moment of genius, to be worshipped like a deity, to stand tall like a savior, to vanquish a villain, and for all to see that you are a hero. Може да слушнам еден аплоз. Се враќаме назад за сите вас кои што се вклучивте денес малку подоцна во нашата емисија, во денешното издание на Голем одмор. Другаруваме со најдобрите ученици од Средното обштинско училиште Јане Сандански од Струмица. Еден аплоз за нив. Е, сега време е да погледнеме уште неколку од нивните проекти, со кои што, впрочем, ќе ни докажат зошто се најдобри во нивната област. А за тоа во наредниве минути ќе ни говорат учениците од економската струка. Ќе почнеме од нашата Теодора. Теодора, здраво и за тебе. Здраво повторно. А јас како член од економската струка на нашето училиште, можам да кажам дека нашето училиште учествува на повеќе видови надпревари, како што се надпреварите Junior Achievement, Академијата за стартап бизнес ин Бугарија Македонија и надпреварот Коридор 8, со кој што нашето училиште се здоби со наградите прво, второ и трето место. Исто така, нашето училиште учествува и на надпреварите Get in the Ring, Економијада, како и на образовното рандеву Масум, кое што секоја година се пријавува во најразлични категории и се освојува на различни награди. Менторите за овие надпревари се професорките Јованка Михаиловик, Гордана Василева Вукашиновик, Македонка Манушева и Стаменка Джорлев. Одлично, ќе покажеме твојата диплома. Зашто е таа? Добро. Одиме понатаму. Здраво за кого? Здраво. Јас сум Костаке Кьосеф, а ова се Теодора и Јани. Заедно како тим учествувавме на конкурсот за проектна идеја на темата Перспективите на Коридор 8, каде што го зедовме првото место. Аплоз ова прво место. Навистина заслужува аплоз. Дали беше тешко да се освои првото место? Било кој од вас може да одговори? Јас сум Анета Манева. Добре. И заедно бевме во тим со Теодора и Костаке. Добре. И го освоивме првото место. За оваа презентација, за овој на овој надпревар, ние спремивме на презентација која беше надополната со нарачни макети и флаери, а воедно имавме интервјуа со познати личности од областа на економијата, политиката и економијата, а исто така ни беше имавме чест и задоволство да имаме интервју со премиерот на Република Македонија, односно господинот Зоран Заев. Одлично. Ќе ми кажете дали може тимската работа е ключот за овој успех. Да, да, дали подобро се работи во тим? Да, што мислите вие? Да, повеќе умови е многу подобро за разлика од еден. Одлично, браво и за вас. Еден аплоз за оваа тимска работа која што секако ги дала очекуваните резултати. Одиме понатаму. Здраво за кого? Добар ден повторно. Јас сум Дејан Трендов. Она за која што би можеле сега да зборуваме е меѓународниот проект Стартап Академи, односно меѓуграничната соработка помеѓу Македонија и Бугарија. Ова овдека можеме да го покажеме. Односно станува збор за огромен проект на кој што тимот од Средното општинско училиште Јане Сандански Струмица од Софија или Сандански се врати со вкупно 20 награди. 20 награди во секоја категорија, 20 награди во секоја една бизнес идеја која што беше обработувана. Сите тие награди и сите тие задоволства кои што можевме ние да ги стекнеме како едно огромно искуство. Нашите бизнес идеи беа презентирани пред огромни и реномирани политички личности и личности кои што се од секторот или светот на економијата и деловниот свет. А она за што станува збор за сертификатот, односно учеството како тим, овдека не можам. Ние со нас и не можеме, затоа ќе ја поздравиме Ивана Тасева, ќе ја поздравиме Ружица Евтимова, ќе ја поздравиме нашата менторка Македонка Манушева. Учествувавме исто така во проектот за развој на Коридор 8, односно што би биле самите тие придобивки кои Република Македонија би ги имала од Коридорот 8. Повеќе за тоа ќе може да ни каже Ружица Евтимова. Ајде Ружица да ја слушнеме. Здраво на сите. Јас сум Ружица Евтимова и доаѓам како учесник во проектот за Коридор 8, каде што се здобивме со овој сертификат. Тоа е ова што го. Можам да кажам дека тоа беше една одлична соработка помеѓу нашите соученици. Исто така
учествувавме и на образовното рандеву Масум, каде што се здобивме со, со втора награда за најдобар штант. За жал не се овде моите соученички, но можам да ги поздравам. Тоа се Анастасија, Бранкица и Сара. Одлично, ќе ги поздравиме со еден аплоз. Верувам дека не гледаат. И впрочем се горди на вашите успеси. И само уште еден огромен поздрав до нашите менторки, односно со сите тие ментори кои што учествуваме посебно на Масум, односно образовното интервју или рендеву, каде што ги добивме и сите тие награди за јавно говорење, а тоа е мојата менторка по македонски јазик, професорката Катерина Келсева. Еден аплоз. Благодарност и до неја. Така е, еден аплоз за сите ни. И сега веќе ми кажете како ученици кои што сте од економската насока, колку цртањето е важно во економијата? Па доста е важно цртањето во економијата, но може да кажеме дека повеќе се задржуваме некој теоретски дел. Меѓутоа и цртањето е важно во областа на графиците. Да, сето она што треба сликовито да го научите и да го примените. Да. А ќе ги прашам и нашите други ученици, нашата публика, што мислите вие, дали некогаш сте се обиделе да цртате со бројки? Да, не? Да, добро, имаме позитивни искуства. Е, за сите вас кои што не сте се обиделе, во наредниве минути ќе ви покажаме како лесно и едноставно во неколку чекори можете да нацртате гулаб, а за гулабите знаете велат дека во минатото ги користеле за пренесување на писма и поздрави. Е, ние денеска ќе упатиме преку овој прекрасен гулаб кој што ќе го нацртаме, еден прекрасен поздрав до нашата Струмица, впрочем и до сите во Македонија што не гледаат. Погледнете и научете. Одиме со еден најсилен аплоз. За сите оние кои што подоцна се вклучите, повторно ве подсетуваме дека денеска другаруваме со учениците од Средното општинско училиште Јане Сандански од Струмица. Еден аплоз за струмичани. Е, сега, дојдоа минутите за спортот. Време е да ги погледнеме најдобрите спортски таленти кои што ни дојдоа денес. Со нас се Ана и Величе. Здраво и за вас. Здраво. Ајде да ни се пофалите со какви спортски таленти располага вашето училиште? Епа нашето училиште располага со таленти од областа на одбојката, кошарката и ракометот. Добро, ќе кажеме кои се вашите успеси што ги имате постигнато. Да, на гимназијадата на во Тетово од 10 до 12 мај учествувавме нашето училиште, кое што ние одбојкарките освоевме прво место со под менторство на Гоце Кончелиев. Кошаркарите освоја трето место и ракометарите второ место. Одлично, ќе кажем и што е што го носиш овој медал, зашто да. Е освен? Исто така за гимназијадата. За гимназијадата, одлично. Да. Кој е твојот умилен спорт? Со што најчесто сакаш да се занимаваш? Одбојка се разбира. Одбојката, дефинитивно. Откаде љубовта ве кон одбојката? Сепак важи за женски спорт до некаде. Да, да. Од мали нози, мала возраст, да. Се занимавам со одбојката, не знам, се пронаоѓам во тоа. Одлично, браво и за тебе, одиме понатаму. Јас сум Величи Каралијска и драго ми е што сум учесник во одбојкарската
во одбекарскиот тим на Јана Сандански. Така, какво искуство носите од одбекарскиот тим? Како е да се биде дел од вашиот училишен одбекарски тим? Тоа е прекрасно чувство да учествуваш во гимназијата, посебно во Тетово. Тоа ме прави горда што зазедовме прво место и исто така освоивме втора награда на одбекарската државна лига. Аплозови е навистина огромни успеси на нашите спортисти. Видовме колку сте добри во тоа, но ајде да ве прашам дали знаете можеби некоја поговорка да споделите со нас. Вижете се за да не заборавите да одете. Одлично. Здраво тело, здрав дух. Аплозови е прекрасни поговорки и ние ви подготвивме неколку поговорки. Во наредниве минути слушайте внимателно. Во туѓо око ја гледаш раската, а во своето гредата – не. Водата стои, тој не стои. Ке те врзат ли устата, ке те водат како вол. Жеден преку вода го пренесе. Волк, волк, не јаде. Во здрава нога трн не си ставај. Гајлето го јаде човекот како рѓата железото. Два петла на едно буниште не можат да пеат. Гладна кокошка просто сонува. Кој рано рани, две среки граби. Гледај дури не ти летнало врапчето од рака, оти после тешко се фаќа. Еден најсилен аплуз за овој прекрасен кадар кој што го гледаме. И тука некаде пред крајот ќе проговориме со професорката Анита, која што е навистина задолжена за прекрасната и одлична работа на овој прекрасен училишен хор. Накратко само да ве прашам, што се случува во кабинетот по музичко образование во вашето средно општинско училиште? Во кабинетот по музичко уметност во нашето училиште, јас како ментор на вокалистите, како што јас имам обичај да кажам, а тоа се оние ученици кои што умеат да пеат, и мојот колега Денис Кирчанов, кој што ги води инструменталистите, заедно правиме повеќе проекти на ниво на една учебна година. Континуирано морам да кажам, веќе 8 години правиме хуманитарни концерти во очи на големиот празник Божиќ. Континуирано го прославуваме патрониот празник на нашето училиште и секогаш сме дел од сите оние главни настани што се случуваат на ниво на општината и нормално сите овие ученици се задоволни со тоа учество на сите овие настани. Токму така, еден аплоз за овие прекрасни успеси кои што ги постигнуваат вашите ученици. Почитувани наши тука некаде би требало и да го заокружиме ова денешно издание на голем одмор. За крај секако ќе им се заблагодариме за прекрасната атмосфера и прекрасната дружба на учениците од Средното општинско училиште Јане Сандански од Струмица. Аплоз за струмичани. Навистина си поминавме прекрасно денес. Вам ќе ви се заблагодариме што бевте наша верна публика во изминатиот час и секако ќе ви посакаме повторно да бидете со нас веќе утре во нашиот редовен термин 10:30 на МТВ1. За самиот крај што ќе слушнеме? На крајот ќе слушнеме еден сплет од македонски еврегрини, клавир Васил Бунгурџиев. Одлично. Повелете, сцената е ваша. Довидување до утре.
Thank you.